Амандманите за законот за јавно обвинителство заглавија на комисија. Од 10 од вкупно 51 амандман беа усогласени со владиниот предлог закон. Власта и опозицијата засега единствени се само во делот, каде што ќе се избрише и додаде од технички аспект. Од ВМРО-ДПМН алармираат дека суштинските разлики остануваат, а ставовите им се разидуваат токму околу начинот на избор на обвинителот, состојбата со помошниците обвинители на Катица Јанева, распределбата на започнатите постапки и профилот на новиот специјален обвинител. Методологијата на избор на обвинителот кој што би го водел обвинителството сега веќе и надградено би рекол обвинителство за борба против организиран криминал и корупција, споено со досегашното СЈО, да биде врз основа на строги, високи критериуми, по предлог на најбројната опозициона партија, со утврдување на тој предлог од страна на Комисијата за избор и именување. Од мнозинството пак биле оптимисти дека ќе се обезбедат потребните 80 гласа за законот да биде изгласан, но сепак тоа не бил едноставен и лесен процес. Да, не е едноставно, не е лесно, имајќи го предвид целиот општествен контекст и сите случувања, да се усогласиме и да го донесеме законот, но и тогаш реков дека верувам во капацитетот, верувам во одговорноста и дека на крај сепак кај сите нас 120 пратеници разумот сепак ќе надвладае. Председателот на Комисијата за европски прашања Артан Груби пак наместо продолжување на комисиската расправа најавува нови преговори на работните групи, дури не се доближале ставовите. Сметам дека ако продолжиме во истиот дух можеме да изнајдеме заеднички јазик и за сите други преостанати 41 амандман. Спротивставените ставови на партиите уште еднаш потврдува дека владиниот план Б останува во игра. Министерката Рената Десковска самата потврди дека ако не го обезбедат двотретинското мнозинство, ќе направат измени во Законот за Совет на јавни обвинители, кој ќе се носи со просто мнозинство или 61 глас, а кој што предвидува можност веде специјалниот јавен обвинител да биде именуван од нивна страна.